Во 6 региони во државата, наставниците по физичко и здравствено образование се обучуваат за новините во наставата, односно изведувањето на часовите и начинот на оценување на учениците. Кочани беше домакин на семинарот за наставниците од источниот регион, а обуката се одржа во спортската сала на Основното училиште Никола Карев. На семинарот се обработуваат теми од гимнастика, атлетика, одбојка, фудбал, кошарка, ракомет, но и за превенција и корекција на деформитетите кај учениците, актуелности во училишниот спорт, психосоциалните аспекти на физичкото образование, физичката активност и исхраната, како и промоција на новите наставни содржини по физичко образование. Сето ова се прави за се намалат деформитетите кај дечињата, кои што постојано се присутни, и се надеваме дека сето ова ќе придонесе да се изградат во едни здрави личности, да нема агресивно однесување, едноставно да развијат една спортска култура, спортска социализација, која всушност представува и цел на секоја млада индивидуа. Преку овие предавања ќе имаме и размена на искуства, бидејќи големо искуството на овие професори што веќе долги години предаваат во наставата, така да и заеднички ги планираме и ги програмираме сите активности што следат со овој семинар. Подготовките кај домакинот на семинарот, училиштето Никола Карев, трајале околу 2 недели. И тоа се покажа како добар организатор. Значи, негде учесници имаме околу 140 колеги, кои предават физичко и здравствено образование во основното и во средното образование. Исто така, сега моментално се вклучени дел од нашите ученици од ново осмо и од ново и од старо осмо, кои демонстрираат практично, и оние часови кои се планирани практични, значи кошарка, ракомет, фудбал, одбојка и атлетика, заедно со професорите од Факултетот за физичка култура и нивните асистенти. Организатор на семинарот е Факултетот за физичка култура при Универзитетот Свети Кирил и Методи од Скопје во соработка со Федерацијата за училишен спорт на Македонија. Освен во Кочани, ваква обука се одржува уште во 5 градови во државата за наставниците од тие региони.